ne. Зошто мислите дека не? Не знам, не би го прифателе тоа кај нас. Би имал бурни реакции, можда и последици на крај. Кој не би го прифател? По-старите, по-младите? По-младите мислам дека. Се тоа дека полицијава има неголемата власт, нема шанс. Ако се отпушти таму, еве, нели сега има инцидент? Мислам, срамот е и мене ми смета, е, некој кафеќе пушта музика, па не одам да обкрчам од една музика. Е, сега, јас може да сум во 1%, така тие 99% викаат нема да има парада и нема да има. Нема шанси да се одржи, мислам, за скоро. Критична промена не треба за да се одржи. Не. Зошто? Не знам, едноставно не ги поддржувам и ништо што е како ги ови, како би... Не сум многу сигурен. Услови постојат, мислам дека Македонија е обврзана да според сите стандарди приближување кон Европската унија, дека ако сакаме да влеземе во таа слободна Европа, необходно ќе и тие услови да бидат почитувани. Ментално не. Склопот не е достигнат до тој развој, јас барам така мислам. Јас лично, ако имам одржува, немам ништо против, мислам, имам многу другари и абсолютно не ми смета. Ама за остатокот од луѓето што не сам моја генерација... Ми кажам, тоа се индивидуални работи и тука не може да некои луѓе да речем само тоа, ако тие шо прават нешто, било какви паради, ако тоа не се судира со уставот, со законите и со, не, како да кажам себе, и со една ова со некои јавно прифатени вака живење и како да кажем, тоа е многу деликатно е сега прашањето. Да, сигурно, зашто да не? А мислите дека колку би се одржала геј парада би имало некакви инциденти или таа би поминало? Не, зашто би имало, мислам, надминато беше.